Ако до пред извесно време бевме сведоци како на ветераните од УЧК и се градат споменици во Скопје, како имавме амнестија на злосторници кои што се изживуваа врз невини цивили во 2001 година, и како имавме преименување на улици со имиња на албански екстремисти од 2001 година, денес сме сведоци како и на албанските агресори од Косово, бидејќи УЧК од Косово со цели формации влегуваше во Македонија и ја напаѓаше Македонија, ќе биде доделено одликување, бидејќи за нас титулата почесен граѓанин на Тетово е рамно на одликување. Значи, денес Република Македонија преку локалната самоуправа во Тетово ќе го одликува командантот на УЧК од Косово, Рамуш Харадинај, кој што со своите единици ја напаѓаше Република Македонија во 2001 година. Воедно изразуваме револт и незадоволство од страна на владеачката ВМРО-ДПМНЕ, која што можеше да најде начин и да го спрече овој чин кој што воопшто не води кон добрососедски односи во Македонија. Живее господин Рамуш Харадинај! Имам част што чекам njega денеска овде. Он е нашиот херој. Како ови Македонци су чекали да дојде Дачич овде, ми чекамо наш Рамуш Харадинај. Да живее ДПА и Рамуш Харадинај! E pratën Daçiqi, e ne presim, ky është i joni heroi i popullit tonë.